Не може да се подобри правосудниот систем само со промена на закон, е ставот на македонскиот правобранител Иџет Мемети, кој смета дека во државава се носат закони без анализа и начин за примена на истите. Омбудсманот за правосудството вели дека треба да е столбот или гарантот на функционирањето на системот. Мемети истакна дека правиме малку напори за суштински да ги подобриме таквите системи. Колку ние после тоа создаваме услови тој систем или тоа што го зацртуваме во закон да го спроведеме реално? Никако. Ние само носиме закон, а од друга страна не издвојуваме средства да создадеме услови тој закон да се спроведе. Од секаков аспект, сите реформи или сите промени или сите надградби на системите како да само формално ги прави. Значи има една, ова е мојот став, огромна разлика помеѓу тоа што значи реална потреба од реформирање и желбите што ние ги има. Не може секој стандард што го гледаш да го прифатиш, а истиот после да ти создава проблеми и да не може да се спроведе. Мемети со став во судскиот систем не се проблем само кадровските решенија, туку и непочитувањето на законите. Има закон за финансирање на судската власт, според кој треба да се издвојат 0,8% од брутодомашниот производ. Ај видите колку се издвојат, не се почитува тој закон. Не се издвојат ни 0,3% за тоа. Сметаме дека ние сакаме добри стандарди, други нешто, но и економски и така над не сме на тоа ниво. Правобранителот испрати и критика до собранието, каде законите се носат со скратена постапка, што не е исправно, особено доколку станува збор за закони со системско значење.